Ганис градоначалникот на Флорина Или Лерин денеска во Битола со неговиот битолски колега договорија соработка во битката со пожарите, оти огнот не познавал граници. По помошта која дојде од Јапонија, сега со Грција договараме соработка. Преку јапонската амбасада веќе имавме инсталирано 140 вакви хидранти. Оваа програма предвидува уште нови 140 вакви хидранти. Предвидува опрема, значи 50 најсовремени опреми за противпожарната служба, за нашите пожарникари. Овој проект предвидува исто така околу тригодишен надзор на целата територија, која што практично влегува со овој проект, значи од страната на Пелагонија и страната на Лерин и целиот тој регион. Проектот преку Пелагонискиот плански регион ја проширува соработката меѓу двете општини. Градоначалникот на Лерин задоволен од средбата со неговиот битолски колега. Верувам дека со ваквиот вид на соработка би имале позитивен исход, како и би овозможиле еден подобар начин на користење на финансиските средства од страна на Европската Унија. Планираат и со моторизирани единици да бидат подготвени при евентуални пожари од двете страни на границата. Ќе се договориме и со Владата на Република Македонија и со Владата во Грција да имаме посебни премини во исклучителни случаи. Значи, кога ќе треба помош на нашата страна, слободно да ни доаѓаат пријателите од соседна Грција, но ако им треба и нив помош, се разбира, веднаш да можеме да појдеме на таа страна, едноставно треба да се заштитиме од она што често пати знае да зафати во големи размери. И во оваа прилика Талески повтори дека си требаме едни на други во сите области на живеење.